Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Еден од приоритетите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е грижата за децата и детската заштита како клучен столб на развојот на секоја личност. Инвестираме во подобри услови за развој, во градинки, во детски центри, создаваме поволна клима каде што децата може да се развиваат во самостојни, силни личности кои утре ќе бидат столбот на нашата држава. Од 2017 година досега се изградени или обновени 81 детска градинка и 12 центри за ран детски развој ширум Републиката. Дел од нив се наоѓаат во рурални средини или во општини каде досега воопшто немало детски градинки. Само во изминатите неколку месеци се пуштени во употреба нови или обновени детски градинки во Центар, Карпош, Ѓорче Петров, Пробиштип, Струмица, Прилеп. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија вака ќе продолжи во иднина да создава модерни и безбедни услови за развој на нашите деца. Истовремено, се грижиме и за оние што ги чуваат и воспитуваат нашите деца. Обезбедивме континуиран раст на платите на воспитувачките, негователките и техничкиот персонал. Од 2017 година до денес, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги зголеми платите на воспитувачките за 81%, за негователките зголемувањето е 89%, а за техничкиот персонал во градинките 100%. Дополнително, со новиот општ колективен договор, сега, во септемвриската плата, секој работен во јавниот сектор добива 10% покачување, а до крајот на годината ќе добијат и 10.000 денари регрес за годишен одмор. Секој вработен заслужува подобри услови за работа, добра плата, подобар животен стандард, а секое дете среќно и безгрижно детство. Ви благодарам.